Жители на Кочани кои живеат кај Панаѓурот кренаа глас против најавената изградба на нови стамбени згради. Со 250 анкетни листови во рака, советничката група Доста е и еколошкото здружение Грин ОРГ официјално го доставија до локалната самоуправа ставот на граѓаните кои се противат на изградбата на згради за домување. Анкетата спроведена меѓу жителите од овој дел на градот покажува дека мнозинството се против урбанизација на просторот. Население се изјасни против градење на згради на местото викано Панаѓур. Овие 250 анкетни листови, кои за почеток се доволни доказ дека општината треба да ги земе за мислење. Од Грин ОРГ предупредуваат дека изградбата ќе значи нов брамбетонизација и намалување на зелените површини, со можни последици врз квалитетот на живот и водоснабдувањето. Урбанистичкото планирање мора да биде транспарентно, законито и во согласност со принципите за одржлив развој. Будно ќе го следиме целиот процес од постапката на усвојување до евентуалната реализација на терен и ќе реагираме институционално и јавно при секое отстапување од законските процедури и јавниот интерес. Го повикуваме Советот и надлежните институции да постапуваат одговорно во интерес на граѓаните и на животната средина. Од општината велат дека целата постапка е во фаза на разгледување, а конечна одлука ќе донесе Советот во следниот период. За Сител, Трајан Ристовски.